Започна натпреварот, Стефан Јовановски е на голот, не беше на мечот со Турција. Таневски им дава шанса на сите, впрочем им даде шанса на сите играчи. Тоа е добро да ја почувствуваат атмосферата, ова се меѓународни натпревари, натпревари на кои секако се стекнува и искуство и квалитет. Еве ја првата шанса за Мароко и уште во 29-тата секунда победува Мароко со 1 спрема 0. Тука и Незировски кој игра во Хелсингборг и напаѓачот Салим Арифи, кој настапува во Митровица. И еве прва закана, ќе постигнеме ли гол? Да, израмнуваме. Петта минута, 1 спрема 1 по шутот на Матески. Ќе видиме кој натрча на оваа топка со број 15, Тасев. Раджи, опасно е и веќе 2 спрема 1 за репрезентацијата на Мароко. И сега прекрасно изведена акција, 3 спрема 1 за репрезентацијата на Мароко со голот на Мунсеф. 59-та минута. Џамал. Се отвора лево Раджи. Еве го со топката. Раджи. На втората статива, ова е извонредна шанса и 4 спрема 1. Ќе ги официјализирам измените подоцна. Во секој случај Зухир и Гурари влегува во игра. Еве сега шанса и што туку влезе во игра. Абделгафур Гурари постигнува гол. Завршница на мечот, ќе видиме колку ќе продолжи Маркети, главниот судија на средбата. Еве го овој последен старт врз